Здраво, јас се викам Даниел, јас сум доктор и во ова видео ќе ви кажам се што треба да знаете за тестото, исто така ќе ви дадам многу важно предупредување за да не го доведете во опасност вашето здравје, затоа внимавајте на ова видео и останете до крај за да не пропуштите ниту еден детал. Па може би се прашувате што е тестој и дали навистина функционира. И одговорот е да, тестој капсулите имаат природни растителни екстракти и елиминираат еректилната дисфункција на која било возраст и во која било фаза. Одговорен за спречување на проблеми со ерекцијата. Активните состојки го подобруваат снабдувањето со крв во ткивата на пенисот, го стимулираат производството на тестостерон, ја зголемуваат сексуалната желба, ја зголемуваат сперматогенезата и обезбедуваат долготрајна ерекција. Бидејќи е еден од најпродаваните тестои го користеле илјадници луѓе ширум светот и никој не се пожалил на несакани ефекти. Ако страдате од еректилна дисфункција, предвремена ејакулација, ниско либидо, недостаток на сексуална желба, само земајте две капсули тестој два пати на ден пред јадење и наскоро ќе имате резултат во кревет што ќе го задоволи вашиот партнер, ќе престанете да имате предвремена ејакулација и ќе добиете многу долга ерекција. Но бидете многу внимателни, само оригиналниот тестој може да ги обезбеди сите овие придобивки. Големата побарувачка за овој производ доведе до појава на многу фалсификати, но оригиналниот тестој се продава само на неговата официјална веб страница. Лажните производи не само што не делуваат и предизвикуваат губење пари, туку може да го загрозат и вашето здравје. Затоа, за да ви помогнам, ја стави врската до официјалната веб страница во описот на ова видео, за да бидете сигурни дека ќе го добиете оригиналниот производ кој ќе кликнете на врската во описот, ќе бидете пренасочени на официјалната веб страница и може да ја изврши вашата нарачка, треба само да ги пополните полињата со вашето име и телефонски број и да почекате повик од представник, кој заедно со вас ќе одлучи за количината што ќе ја нарачате. Производот ќе ви пристигне дома за неколку дена и ќе платите само кога ќе го примите, а ако се уште не е сигурен дали да го купите или не, тестој нуди 30-дневна гаранција за враќање на парите. Ако производот не ви се допаѓа поради која било причина, можете да контактирате со поддршката за целосна рефундација. Но побрзајте, илјадници луѓе ширум светот ги откриваат неверојатните ефекти на тестоите и нарачуваат до 3 единици одеднаш, за да се одржи квалитетот на производот. Само 2000 единици тесто се произведуваат годишно, што значи дека можете да снема твое, затоа побрзај и купи пред да снема. Запомнете дека овој производ се продава само на официјалната веб страница и врската до официјалната веб страница е во описот на ова видео, се надевам дека ова видео ви помогна, нека бидете со Бога, ќе се видиме наскоро.